Korčagi predstavoval. Nie sme najdobrí. Peťka so 100 bodá. Četvorka so 98 bodá. 3, 2, 1. Далеко во Вселената, илјада километри над Земјата. Планетарниот систем е возбуден. Силата на Земјината тежа опасно привлекува. Не се торнада, ни тајфуни. Високи се колку врвот Монт Еверест. Долги како кинескиот зид. Вечни колку и пирамидите. Мокни како црквите, катедралите, џамиите, синагогите, сликовити како Тадж Махал. Екзотични како Галапагос, плодни како Нил. Звуците на космосот се разигруваат. Ушите на светот слушаат нова симфонија. Се доближуваме кон епицентарот на светот. Црвеното е прототип на црвената корица на училишниот дневник од минатото. А сега е дневникот на иднината. Мала портокалова преокупација. J'en ferai quoi, papa, la, papa, papa. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi, un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi, papa, la, papa, papa. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur, ce n'est pas crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis France. Excusez-moi. Yeah.
Понекогаш, реалноста е толку сурова, што спокојот може да се најде во длабокиот предел на иреалното, илузијата, копнежот, желбата, сонот. Присутен си, а далеку одсутен. Гледаш, а сонуваш. Без глас врескаш, нем за болка зборуваш. Во екот на младоста си, а венееш. Разбуди се, во овој свет има вредности за кои треба да се живее. Креативната мисла на корчагинци, оди дотаму што почнува да размислува за длабоки екзистенцијални прашања. Дали една ненамерна грешка, направена во детството, може да стане секојдневна празнина која доаѓа длабоко од сокриеното несвесно? Дали сајбер реалноста значи продавање на душата на ѓаволот, наша шагринска кожа, наш портрет? Колку ни недостасува разговорот со пријателот, семејството? Разбудете се, сонот не е реалност. Три работи во животот не можат да се вратат. Моментот што поминал. Зборот што е кажан за да предизвика болка. И времето што е попусто потрошено. That's
that jazz. It's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take me over my blue suede shoe, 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 shoe. Well, I know that you got it. Come on and just sell it. Got the cash up in my pocket. You know. Join me? Yes, join Audrey Hepburn as you've never seen her before. How do I look? Very good. I must say I'm amazed. 50 години стар Кристиан Лустер доби втора шанса. Да заблеска како Гердан на нашиот модел. Од копчиња, капачиња, отворачи од лименки, стари парички, тока од скинат кајш и разни тракатанци изработивме начин. Една стара енциклопедија и кабли станаа ташна. Скинати хулахопки прекроивме во ракавици. Од неисправна ролетна креиравме здолништо. Од нечи неубави спомени, ренген снимки и медицинско помагало за грб, скроивме корсет и чадор.
децата не се само бубалици, туку се мултиталентирани и тоа е поентата на сето ова, да ги видиме нивните вештини, креативност, способност да излезат на сцена, да се реализират од област музика, танц, фотографија, филм, мода, драма, сите седем категории. Се заблагодарувам јавно на колегите, на целиот колектив, на сите они кои имат слух за вакво нешто, ме не дојда да не подржат колегите, затоа што децата треба надвор од училиштето да имаат време кое ќе го посветат повторно на креативност, а не губење време на Facebook или на некои други приказни, да ги оделечиме од сето оно што е порочно и недостојно за едни здрави едни генерации. Curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it.